Во сабота се играе 11-тото коло од втората фудбалска лига на Македонија, во која Осогово гостува во Струга против незгодниот Карарман, кој ова есен игра променливо. Знае да загуби на свој терен, но знае и да победи во гости. Може би токму тој момент е шансата на жолто-сините да се обидат да го изненадат домакинот и да стигнат до поголем резултат. Играта во првото полувреме против Кожув им дава за право на Осоговци да веруваат во своите квалитети и можности, па доколку најдат на објективно судење, можат да кројат оптимистички планови. Покрај Караорман Осогово уште играат Каменица, Саса, Охрид, Лихнидос, Детонит, Новаци, Кожув, Беласица, Вардар, Неготино, Победа, Скопје, Башкими, Аресими, Тетекси во битола дербито на полусезоната Пелистер, Беса.